Демократски парламент, реформи во судството, во медиумите, во Државната изборна комисија, борба против организираниот криминал и корупција, реформи во јавната администрација, во безбедносните служби, услови за фер и демократски избори. Се само дел од реформите на кои ќе работи новата влада според планот 3-6-9 за приближување кон Европската Унија. Следните три месеци до спроведувањето на локалните избори, владата треба да ги заокружи првите реформи. Сите реформи сакаме да ги направиме на принципиелна основа, низ темелно согледување на состојбите и систематско решавање на проблемите, а не избрзани или половични решенија. Вицепремиерот Бујар Османи вели дека треба да се искористи периодот на отворена врата што и се нуди на Македонија. Долгото чекање пред вратите на Унијата не влече назад. И како што видовме изминативе две-три години, не однесе во длабока политичка и институционална криза. Овој прозорец на можноста што сега ни се отвара, овој нов моментум на севкупен оптимизам, како во земјава, така и во земјите членки на Европската Унија, мора да го искористиме и мора да испорачаме. Бројките во планот 3-6-9 ги означуваат потребните месеци за спроведување на краткорочните, среднорочните и долгорочните реформи.